На мое големо задоволство, денеска имавме состанок со Советот на странските инвеститори, овде кај нас во Македонија. Од плодната дискусија можам да заклучам дека има многу работа која што треба да ја завршиме, бидејќи некако изминатиов период повеќе се зборувало, а ништо не се завршувало. Мислам дека слушнавме многу добри совети, многу добри насоки за тоа како треба да ги водиме работите и процесите во периодот кој што следи. Договоривме да имаме вакви квартални состаноци на кои што ќе разговараме за напредокот на работите кои што ги договараме на состаноците. Следниот состанок сега ќе биде во декември, кон крајот на годината, во првата половина. Можам да кажам дека сите ние си зададовме определени домашни задачи за реформите и законите кои што треба да бидат изменети, односно кои што ќе треба да претрпат измена, но и дел од процесите за кои што ќе треба во периодот што следи заеднички да работиме, да дискутираме, да анализираме, да видиме што треба секој од страните да направи. Како влада остануваме целосно посветени на реформската агенда и целосно посветени на подобрување на условите на водење бизнис кај нас, бидејќи колку поуспешни компании, толку и поуспешна влада. Колку повеќе ќе биде успешна бизнис заедницата, толку ќе биде поуспешна и самата влада, бидејќи ќе има поголеми приходи во буџетот, со приходите од буџетот ќе има поголема реализација на капитални инвестиции, а од друга страна ќе има и повисоки плати за повисок стандард на нашите граѓани. Да заклучам, навистина успешна средба со Советот на странските инвеститори и со нетрпение ја очекувам следната, да видиме што е од она што денеска го договоривме направено и што е она што дополнително треба да се направи.